Добро вечер и ви благодарам што сте со нас. Оба се насловит. Власта и опозицијата едногласни за намалување на давачките за горивата. Ако завршат процедурите, можно е да важат уште од утре. Фатмир Бесими на вести видел дека Министерството за финансии за 7 евра продало земјиште во центарот на Скопје. Ова ќе биде последен случај што по оваа цена е дадена. Двајцата креатори на јавна соба добија по 4 години затвор за ширење детска порнографија. Русите почнаа да ја бомбардираат и Западна Украина. Состојбата е најужасна во Мариупол. Трупи хоронят во дворах пятиэтажек. Они ничего не могут. Ну это страшно, так нельзя. Советски воен дрон се урна среде Загреб. Влегол од Унгарија, ама не се знае дали е руски или украински. Со 98 гласа за, измените на законот за намалување на ДДВ-то за горивата и храната попладнево го мина првиот собраниски филтер, а веднаш потоа едногласно помина и првата фаза од законот за акцизите. По ова, Талат Џафери закажа седница на Комисијата за финансирање и буџет за да се разгледаат и амандманите што ги поднесе опозицијата, пред законите да се вратат на пленарна седница. Работата на собранието ја следи Миријана Мирчевска Јовановиќ, имаме во живо вестите. Мими, пратениците на некој начин се во трка со времето. Дали постојат шанси сите овие процедури да се завршат денеска и веќе од полног да имаме поевтина цена на горивата? Бурче, заедничко е за сите пратеници да заврши денеска се и до полнок да се изгласат и законите, потоа да се запишат во службен вестник и регулаторната комисија да донесе нови поевтини цени. Во моментов само што почна комисијата за финансирање и буџет, така да може да кажеме дека се навистина во трка со времето, бидејќи таа беше закажана за 17:30 часот, а веќе од опозицијската партија ВМРО-ДПМН е поднесоа неколку амандмани каде што бараат намалување на цените за 40%, исто така и партијата Алијанса за албанците побара намалување на цената за цели 50%. Значи, во моментот се разгледуваат амандманите, а пред да започне амандманската нели расправа во комисијата, започна и собраниската расправа, каде што пратениците беа сложни што побрзо да се изгласаат измените во кои треба да се донесат во скратена постапка овде во собранието. Да слушнеме дел од дебатата на пратениците во собранието. Денеска глумите загрижени дека вие ги спасувате граѓаните, а во суштина вие ги доведовте до овде. Доколку сакавте пред две недели овие измени ќе беа изгласани. Меѓутоа не би рекол задоволни сме, добро е што прифативте и се направи притисок да се разговара на оваа тема. Јас би замолил да се провери добро во законите, да видиме и тоа да провериме да влегувањето во сила на овој закон биде, значи во преодни завршни одредби, уште вечерва да излезе во службен вестник и да важи од текот на утрешниот ден. Бидејќи станува збор за сериозна состојба, сите заедно треба да размислуваме кои се последиците од одлуките кои што ние ги носиме заедно. Денес имаме на дневен ред две точки кои што се дел од пакетот од 26 мерки кои што владата ги донесе пред некој период заедно со коморите, заедно со синдикатите, заедно со потрошувачите, заедно затоа што последиците од оваа криза, светска, наметната криза, европска криза, економска криза, ги носиме сите ние. А токму за тоа, дали ќе се стигне во времето на пратениците да ги изгласат законите, реагираше и пратеникот Димитар Апасиев, кој вели дека денеска се почнало доцна и самата собраниска седница наместо во 15 часот започнала во 16:30 часот и вели дека тука и пратениците се гледа дека немаат одговорност, а пред се критиката беше упатена кон председателот на собранието Талат Џафери. Да ја видиме и оваа дискусија. Извини, Кастро, значи, доста процедуралното мое обраќање, председателе, е насочено кон вас. По кој знае кој пат го толерирате
координаторот на СДС како се впушта во материјална расправа на процедурално обраќање. Тоа е недозволиво. Си има процедура. Зашто е процедуралното? Тој ја објаснуваше како заменик министерот, ја објаснуваше потребата. Самата ваша ажурност се гледа во тоа што во 3 саат ни беше закажа на седницата, еве го пете не можете да обезбедите мнозинство. Тука се гледа итноста ваша. Предпоставив дека ќе се поставува ово прашање и намерно не инсистирав на мнозинството по секоја цена да има кворум. Зошто? По Facebook портали ми објавивте вчера редот е на собранието, а собраније сум и јас и вие, Фидел Кастро. Разбираш? Сите сме ми е собраније на ова држава. И сите ми имаме иста одговорност код нашите граѓани. И не може да бираме сега дали има 61 овде или нема 61. Сакаме или не сакаме мерки кои што ги предвидува законот. Бурче, мора да кажеме дека оваа работна недела на вистина беше напната со сите оние нови цени на горивата. Се надаиваме дека до полнок ќе се изгласат законите, а секако гледачите нека останат на Канал 5 и нека читаат канал5.com.mk со цел да се информираат од утре каква цена на бензините ќе имаме. Така е, ти благодарам, Мирјана Мирчевска-Јовановиќ, во живот собранието околу гласањето на измените и носењето на пакетот антикризни мерки. А со последното поскапување на дизелот, горивото за 3 денари, од синоќа на полнок, тоа за прв пат во земјава е поскапо и од бензините. Сега најефтини горива во регионот има Србија. Компаративната анализа ја има Катерина Капковска. Цените на горивата во Македонија полека ги надминуваат и оние во соседството. Горивата речи си ја стигна и стотката. Дизелот за прв пат е поскапи од бензинот, па од синоќа се точи за рекордни 97 денари за литар, додека бензинот е со цена од 95 денари. За разлика од кај нас, според најновите статистики, дизелот во Србија чини 88,5 денари, додека 98-мицата се точи за 91,5 денари. Кај источниот сосед Бугарија, дизелот е 93 денари, а бензините 95. Грција има најскапи горива, но и таму, дизелот се точи за дури 22 денари помалку од бензинот. Во Албанија пак за само 2 дена, цените на горивата се качија за дури 40%, па сега се повисоки дури и од Грција. Албанските граѓани се кренаа против енормните поскапувања и веќе неколку дена протестираат низ повеќе градови во државата. Министерот за економија Бектеши очекува од понеделник цените на горивата да се намалат, веднаш по изгласувањето на законските измени за ДДВ-то и акцизата. Имајќи ги во предвид и вчерашните цени во берзата и цената пред 2 дена, јас очекувам согласно анализите од утре, а многу важно е да се наведе дека веќе од понеделник ќе имаме не поевтини цени од регионот, но значително поевтини цени од регионот. По руско-украинската криза и драстичниот раст на цените на светските берзи, регулатор на Кајнас со нова методологија секоја вечер крои нов ценовник. Регулаторот веќе им ја намали заработката на трговците од 4,5 на 3 денари, на што тие жестоко реагира и се заканија со затворање на бензинските станици. Лебот, маслото и брашното во големите маркети веќе се продаваат по набавна цена, но малите продавници мака мачат воопшто и да дојдат до роба. За заштита на домашниот пазар, следните 10 дена владата, освен на маслото, забрани извоз и на житото и брашното. Сликата од терен ја има Тамара Стојкова. Трговците на мало побрзаа да се адаптираат на новите услови за промена на профитните маржи. Канал 5 направи обиколка за да провери каква е денеска цената на основните намирници. Етикетите на рафтовите во супермаркетите веќе се сменети. Лебот, брашното и маслото се продаваат по набавна цена согласно производителот и нема недостаток на овие продукти. Во еден од маркетите во кои влеговме да пазариме, забележавме дека цените на овие три основни продукти се намалени, односно се продаваат без марж. За нив ни беа наплатени 174 денари.
Кај малските дуќани сликата е поинаква. Дел од собствениците се уште не ги вметнале новите цени во фискалните уреди. Но тоа во моментов за нив не е најголемиот проблем, бидејќи немаат што да продаваат. Антонио Стојчевски, кој веќе 25 години е собственик на мала продавница во Визбегово, раскажа дека првпат се соочува со ваква рестрикција на залихите поради новите маржи. Дистрибутерите престанале да му ги носат основните намирници, од чија продажба практично му зависи бизнисот. Вели покрај поскапата индустријска струја и другите редовни трошоци кои ги има, намалените маржи му се дополнителен удар. Многу ќе изгубиме како микропредпријатие, пошто за тие маржи тешко да останеме и да работиме. И дистрибутерите кои ја носат више робата, не ни доставуваат више роба за да може да работиме и тие. А и ние размислуваме дали и ние би земале, зашто би ја изземале робата. Владата донесе нови превентивни мерки за да се задоволат домашните потреби во услови на зголемена побарувачка од странство. Откако вчера забрани извоз на масло за јадење, од денеска па во следните 10 дена нема да се извезуваат и пченица и на полица, јачмен, пченка, брашно, семе од сончоглед и масло од семе од сончоглед. Владата ја носи оваа одлука за ограничување на извозот превентивно, за да не настанат поголеми нарушувања на пазарот поради одлуките за ограничување или забрана за извоз на останатите земји од регионот. Целта на оваа мерка е заштита на домашниот пазар и на граѓаните во време на криза. Иако и Србија пред два дена се реши на овие мерки, земјава сепак ќе ги добие ветените 50.000 тони пшеница и 25.000 тони пченка. Властите уверуваат дека стоковите резерви на пченица се полни и засега нема потреба од нивно активирање. Канал5.com.мк веќе знаеш зошто. И креаторот и администраторот на групата Јавна соба на Телеграм добија по 4 години затвор за ширење детска порнографија. Пресудата беше соопштена денеска во кривичниот суд, а одбраната најави жалби. Со сигурност се потврди дека во порнографската содржина повеќе од очигледно беше дека е вклучено и дете, кое според видливите карактеристики, односно според развојот, е лице кое не наполнило 18 години и нема повеќе од 5 години, кој учествува во чин на полово обштење. Кој материјал е споделуван во групата Јавна соба, а обвинетиот Дарко Костовски како основач и главен администратор на групата и обвинетиот Михел Пановски како администратор со умисла и воле го дозволиле ваквиот материјал да се споделува, кои иако имале обврска ваквиот материјал да го избришат, не го сториле тоа. Сепак, ние очекувавме ослободителна пресуда и од тие причини од која ќе примиме пресудата на судот изготвена, сигурно ќе вложиме жалба, очекуваме дека апелациониот суд ќе укине. Со оглед на фактот дека ние за цело време тврдевме дека обвинетиот не го сторил предметното кривично дело, и дека за цело време алудиравме на тоа дека нема докази кои што упатуваат на тоа, стои законското право да поднесеме жалба на оваа пресуда. Фатмир Бесими на вести видел дека Министерството за финансии за 7 евра продало земјиште во центарот на Скопје. За скандалозно ниската цена и тој се повикува на уредбата од времето на Груевски. Но нема одговор зошто и 5 години по промената на власта таа се уште е на сила. За случајот предмет отвори и антикорупцијската. Михајло Бидимлиски го следи случајот. Антикорупцијска ќе проверува како била спроведена приватизацијата на државното земјиште спроти поранешна НИП Нова Македонија за само 7 евра од квадрат. Оттаму за Канал 5 потврдија дека ќе се чешла целата постапка, како фирмата на бизнисменот и експратеник Фатмир Етеми легализирала дивоградба, достекнувањето на право на собственост на уште една парцела. А под два дена молк, министерот за финансии Фатмир Бесими тврди дека за приватизацијата на атрактивното земјиште поевтина цена, разбрало од медиумите. Иако вели дека цената е дискутабилна, сепак признава дека Етеми ја искористил уредбата од 2011-та, која и до денеска останала на сила. Приватизација има закон, има уредба, каде што е утврдена уште од 2011-та и
Нажалост, тоа останало уште до сега тој период. И тука констатацијата дека треба да се, да некој... се менува. Очигледно тоа се. Користи на тоа што сакам да кажам дека овој период, значи тоа е еден посебен орган што управа за имотноправни, кој одлучува врз основа на претходни акти од општината. Набрзо ќе се смени ова уредба и ова ќе биде последен случај што по оваа цена е дадена. Вчера и од СДСМ преку соопштение тврдеа дека цената од 438 денари за метар квадратен е утврдена во уредбата подпишена од тогашниот премиер Никола Груевски, но не образложија зошто и до денеска не е променета или укината. Од граѓанската иницијатива Шанса за Центар алармираа дека не само што се работи за уште еден случај за отуѓување на државно земјиште по ефтина цена, туку и дека парцелата е приватизирана со се улица. Ова е еден од случаите на распродажба на необновлив ресурс на општината по багателна цена. Парцелата која е приватизирана во моментот таму има дел од улица, што значи дека направена е постапка на приватизација на улица за да се дооформи градеж на парцела и таму да никне објект. Сега е теми бара спојување на парцелите за таму да никне деловен објект, а според негова изјава станува збор за изградба на деловна зграда на 15 ката со градинг. Дали општина Центар ќе го прифати барањето за сега не открива, додека за опозицијската ВМРО-ДПМНЕ објаснувањата на власта не држат. Пета година СДСМ се на власт. Ако сметале дека законските решенија не се соодветни, не се добри, а вчера се произнесува дека не биле соодветни, можеле да извршат измени на законите и да доведат до нивно подобрување. Меѓутоа, пет години тие не го сториле тоа. Паралелно, Општина Центар можела да го промени дупот на оваа локација, ама и тоа не го направиле, така да тие зговори паѓаат во вода. Постапката за купување на државното земјиште е темија започнал пред две години. Врз основа на имот на една парцела, му било дозволено да се стекне со право на друга парцела. Односно, Министерството за финансии дозволило приватизација на тоа државно земјиште. Американскиот председател Џо Бајден предмалку објави дека САД ги укинуваат трговските преференции за Русија поради нападот врз Украина. Во обраќањето од Белата куќа тој соопшти дека ќе го забранат увозот на дијаманти, морски плодови и водка од Русија како дел од тие мерки. Putin is an aggressor. He is the aggressor and Putin must pay the price. He cannot pursue a war that threatens the very foundations, which he's doing, the very foundations of international peace and stability, and then ask for financial help from the international community. The G7 is also stepping up pressure on corrupt Russian billionaires. We're adding new names to the list of oligarchs. We're also taking a further step of banning imports of goods from several signature sectors of the Russian economy, including seafoods, vodka, and diamonds. And we're going to continue to squeeze Putin. Ден по првите преговори на високо политичко ниво за мир во Украина, рускиот председател Путин соопшти дека е забележан одреден напредок. Каков, детали нема. А во меѓувреме, руската армија почна да бомбардира цели и на западот од Украина. Развод на настаните го следи Гоце Герасимовски. Русија ги прошири воените действија и на западот од Украина. Првпат од почетокот на операциите мета беа западните градови Луцк и Ивано-Франковск, а воздушни напади се изведени и во источниот град Днипро. Москва соопшти дека во западните градови се унеспособени два украински воени аеродроми. Загинати се неколкумина војници и цивили. Најнеизвестна и натаму е состојбата во јужниот пристанишен град Мариупол, каде според локалните власти 430.000 жители се соочуваат со глад, починале околу 1200 луѓе. Западните медиуми објавија вознемирувачки видеоснимки од погребување во масовни гробници, додека единствен извор за вода се неколку локални бунари. Тиви течеј у мене. Молитесь, пожалуйста, за Мариуполь. Бомбят со всех сторон. Трупы хоронят во дворах пятиэтажек. Пятиэтажек. Они ничего не могут. Ребят, ну это страшно, так нельзя.
Прв пат од почетокот на војната, Путин на денешната средба со белорускиот колега Лукашенко во Москва оцени дека во преговорите со Киев има одредени позитивни поместувања и дека разговори има на дневна основа. Неколку часа предходно пак, на состанокот на Рускиот Совет за безбедност, Путин даде зелено светло на предлогот 16.000 доброволци од Блискиот Исток да се борат на страната на проруските сепаратисти во Лугански и Донецк. Паралелно со изјавата, руските медиуми објавија и видеоснимка на која наводно стотици сирици се подготвени да тргнат кон Украина. Если вы видите, что есть люди, которые хотят на добровольной основе, тем более не за деньги, приехать и оказать помощь людям, проживающим на Донбассе, ну что же, надо пойти им навстречу и помочь им перебраться в зону боевых действий. Украинскиот председател Зеленски во видеообраќање пак ги отфрли тврдењата на Москва дека со американска поддршка во Украина се развива биолошко оружје. Ја обвини Русија дека со таквите изјави поставува основа таа да изврши хемиски напад. Хочеш узнать о планах России, посмотри в чём Россия обвиняет других. Я президент адекватной страны, адекватного народа и отец двух детей. И никакого химического или любого другого оружия массового поражения на нашей земле никто не разрабатывает. Обединетите нации денеска соопштија дека досега Украина ја напуштиле повеќе од 2,5 милиони луѓе. А мистериозно беспилотно летало синоќа пред полноќ се урна во Загреб. Хрватската влада соопшти дека е од советско производство и влегло од правец на Унгарија. Но не е познато дали е собственост на руската или на украинската војска. Ана Торевска-Мицевски ги има деталите. Беспилотното летало кое што доцна синоќа ги крена на нозе хрватите, а се урна кај Загребски Јарун, е од руско производство, а дојде преку Унгарија, соопшти владата на Хрватска. Војната и криминалистичка полиција се уште го анализираат длабокиот еден и широк 3 метри кратер, направен од ударот. Безбедносните служби во координација со представници на НАТО треба да го дадат одговорот како беспилотното летало Туполев 141 се најде на хрватска територија. Справца Мађарске, а према речима премиера Орбана, у Мађарску е дошла из правца Румунске. Зашто се то догодило, дали е нека погрешка, дали е изгубљена контрола, то овом тренутку не можемо са сигурношћу тврдити. Оно што знамо да је летела неколико минута изнад Хрватске. Председателот на Хрватска Зоран Милановиќ се обрати до јавноста и го квалификува инцидентот како мошне сериозен, но ги повика граѓаните да бидат смирени. Проценјуваме да ово није усмерено, то је први и други дојам, против Хрватске и да се, као што рекох, ради о једном инциденту који је срећом завршио без људских жртава, меđутим одређене процедурални ствари морамо преиспитати и утврдити. Во меѓувреме, Киев ги демантира наводите дека паднатиот дрон е на украинската армија. Овој воздухоплов не е наш, изјави Маркијан Липкиевски, советник на украинскиот министер за одбрана. Според хрватските медиуми, станува збор за советски извиднички дрон од типот Туполев 141, кој што се користел во 70-тите и 80-тите, а подоцна го имало и во составот на украинската војска. Новата германска министерка за надворешни Бербок е во прва официјална посета на Западен Балкан. По Сарајево и Приштина, денеска таа е во Белград и повторно со истата порака. Регионот што поскоро да се интегрира во Европската Унија, особено по војната во Украина. Јован Ѓорговски ги има деталите. Германија ќе покаже поголемо присуство на Западниот Балкан. Шефицата на германската дипломатија Аналена Бербок, која изминатите два дена во прва посета на регионот, со порака дека официјален Берлин, преку специјален представник ќе се погрижи Западен Балкан да го добие вниманието кое, како што кажа, го заслужува. Deutschland wird auf dem westlichen Balkan mehr Präsenz zeigen. Für diese wichtige Aufgabe haben wir als neue Bundesregierung die Stelle eines Sondergesandten geschaffen. Ich bin froh, dass wir dafür Manuel Sarrazin gewinnen konnten, der auch hier in Belgrad bereits gut bekannt und vernetzt ist. Er wird meine Stimme, mein Ohr und mein Auge in der Region sein und in Berlin dafür sorgen, dass der Westbalkan die nötige Aufmerksamkeit in den nächsten Jahren bekommt.
Изјавата германската министерка даде во Белград, каде имаше средба со српскиот председател Вучич. На заедничката пресконференција потоа покрај евроинтегративните процеси на Србија, неизбежна тема беше и војната во Украина. А српскиот председател беше прашан и дали би се дистанцирал од Русија. Око чега ми да се дистанцираме? Какве везе ми имамо со сукобом во Украина? Шта е то Србија урадила погрешно? Србија не говори о личностима. И код нас нема љубови и мржње. Код нас има меѓународно право и поштување меѓународно јавноправних норми. Дел од пронешните дипломати велат дека посетата на германската министерка не е случајна, односно дека станува збор за превентивна мисија за да не се искористи војната во Украина за евентуални ескалации во регионот. Аналена Бербок оди во една превентивна мисија на Западен Балкан, да ги уште еднаш да го повтори европскиот пат, европската иднина на земјите од Западен Балкан, за секој случај да не се искористи, односно за употреби ова прилика, односно ова катастрофа што се случува во Украина за повампирување на одредени сили кои што и натаму сакаат немир на Западен Балкан. Дека европската интеграција на земјите од Западен Балкан е приоритет за Германија, Бербок потврди на средбите во Сарајево и Приштина, каде кажа дека рускиот напад врз Украина бил пресвртна точка за нив и, како што кажа, повик за будење во врска со стратешкото значење на регионот. Безбедностната ситуација е стабилна, без индикации за нејзино нарушување, уверува министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. И според него, најголемиот предизвик кај нас ќе биде енергетската и економската криза. Спасовски градоначалникот на Карапош Стефчо Јакимовски присуствува на пуштањето во употреба на реновираната полициска станица во општината. Михаела Димовска беше таму. Безбедносната состојба во земјава е мирна и стабилна, без големен влез на граничните премини, кажа министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Институциите будно ги следат состојбите поврзани со случувањата во Украина, вели тој, и посочи дека најголемиот предизвик во моментов е справувањето со економско-енергетската криза. Министерот очекува на следната владина седница да се донесат конкретни мерки за штедење во државната управа и дека полицијата е подготвена за рационализација за време на економската криза. И градоначалникот на Карпош Стефчо Јакимовски кажа дека во изминатите денови донел мерки за редуцирање на трошоците, иако вели општината е спуштена на биолошки минимум. Ако говориме за моите трошоци, мојата картичка во МВР е 0 денари. Немам мобилен телефон кој што ми го плаќа државата, така да јас така ќе продолжам како што сум и во овие години. Меѓутоа, сето она што ќе биде како донесено како одлука, ќе го испочитуваме, заради тоа што е важно да ги реков, да ги рационализираме трошоците и повеќе пари да насочиме кон граѓаните. Ако мислите за мобилен телефон, како што рече министерот, јас не користам службен мобилен телефон, а ако мислите на репрезентација, се уште немам ниту еден ручек изедено на сметка на Општина Карпуш, нити пак тоа го планирам. Она што е најбитно во ова време, да дадаме пример и на граѓаните дека доаѓаат тешки времиња и дека треба максимално да се мобилизираме. Спасовски и Јакимовски беа во посета на реконструираниот објект на полициската станица Карпош. Првиот човек на полицијата кажа дека во неговиот мандат како министер 10 милиони евра се потрошени за купување на нови униформи, а денеска вели почнале да се делат зимски јакни кои повеќе од 10 години не биле набавени. На единствениот број зитни повици 112, за еден месец имало 27.000 повици, а за граѓаните побрзо да се запознаат со неговите предности, Центарот за управување со кризи ќе организира едукативни кампањи со Канцеларијата на Европската Унија. Стојан Чангелов предупредува да нема злоупотреби, бидејќи сите разговори се снимаат. Сања Трајковска Ставров. На 112, Европскиот универзален број за итни повици, кој од први месецов функционира на цела територија на Македонија, не само во Скопје, освен погрешка или за да проверат дали работи, луѓе се јавувале да им се исчисти контейнерот со ѓубре пред врат, а еден пијан граѓанин во повеќе наврати вртал на 112, велејќи им на операторите дека ќе ги убие. Зашто добили пријава, бидејќи сите разговори се снимаат и служат како доказ. Од страна на едно лице во повеќе наврати имаше навреди и закани кон нашите оператори,
Препостуваме дека лицето се јавуваше во опијана состојба, но ги навредуваше и се закануваше дека ќе дојде, ќе ги убие, но случајот се процесуира од страна на Министерството за внатрешни работи. Граѓаните од нас бараат услуга за која што ние и институциите кои што ние ги покриваме не се надлежни, како например одредени комунални услуги, понатаму некои на овој број мислат дека ќе ги добијат операторите од нивните мобилни оператори за да добијат одредена информација за нивните телефонски броеви. Сега на 112 медицинска помош, полиција или противпожарна бараат над 1500 граѓани на ден, а за време од еден месец колку што функционира бројот се јавиле околу 27.000 граѓани. Во период од 11.2 до 28.2, кога телефонскиот број 112 функционираше само на територија на град Скопје, во просек беа примени околу 650 повици на дневно ниво, а со вклучување на целата територија на државата од 1 март до сега обемот на повици се зголеми речи за 2,5 пати. Инаку броевите 112, 193 и 194 се уште се користат, а во наредниот период ЦУК преку телевизиите, радијата и социјалните мрежи ќе спроведе и кампања со цел повеќе граѓани да дознаат за 112, број за кој за една година од сега се планира да биде единствен. Завршуваме со оваа информација. Близу 600 кадроглави пеликани се пронајдени мртви на брегот на Преспанското езеро во неговиот грчки дел, алармира Македонското еколошко друштво. Според информациите кои ги добиле од нивните колеги од грчката страна, потврдено е дека причината за смртта е птичји грип. Информирани се сите наши релевантни институции, а вирусот е потврден и кај нас во одделен случај, соопштија од МЕТ. Пеликаните пристигнале во Преспа од североисточна Грција и западна Турција, а засега нема случаи на угинување на македонска страна. Ви благодариме за вниманието. Пријатна вечер со Канал 5.